Denes je petok, 14. juni 2024. godina, 166. den vo godinata. До крајот на годината остануваат уште 200 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 4 часот и 58 минути, а ќе зајде во 20 часот и 10 минути. Денот трае 15 часа и 14 минути. Месечината, која е во фаза на прва четвртина, нема да изгрее и ова деноноќие, а заоѓа 50 минути по полноќ.